училиште, ова е за клоунови супер училиште. Вријат од асови, ечат од гласови, грмат од задевки, трештат од насмевки. Дојдете, видете, клоунови бидете, желби одлучете, гегови учете. Дојдете, видете, клоунови бидете, желби одлучете, гегови учете. Ајде. Ајде. Може. Е, може. Е, па кога е така, час први! Во циркусот најважен е почетокот. Секој почеток мора да биде атрактивен, фантастичен и интересен. Ха, мора да е поетски и љубовен. Ла, ла, љубовен. Па каде си видела ти во циркус љубовен почеток? Ај, не измислувај. Ајде, де. Да повториме, може, значи, мора да биде фантастичен, фантастичен, атрактивен и интересен. Ајде, почни. Може? Може. Гледајте. Почитувана публико, чест ни е и задоволство да ви го прикажеме најславниот циркус на светот, циркусот Атракционал! Маки, бега, бе, маки, маки. Атракционал! Циркусот Атракционал на својата светска турнеја конечно и кај вас, за да ви претстави најголемите, најволшебните и најнеобичните сензации собрани на едно единствено место. Голем циркус за старо и младо. Не заборавајте, не задоцнувајте, не пропуштајте. Настапува господица Габриела Силни, најсилната жена на светот. Уверете се лично. Уметнички на тел и трапез. Сестрите Роси со светлосни ефекти. Браво, браво! Најопасна точка на програмата, Мона Лиза, каде што секое невнимание се плаќа со глава! Вртачи на чини, еквилибристи, егзибиционисти, жонглери, балансери, дресери, акробати, автомати. Ама и клоунови августи! Мајмуни, слонови, змии, диви питоми. Ама и клоунови августи! Настапува и светски познатиот астролог, психолог, уролог, театролог и каталог Џовани Дела Тера! Имаме пет карти, пет карти со шарки, а сега имаме пет карти со ништо. Опа! Сега горе, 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 па доле, па пак горе, па пак доле, па пак горе, и сега го нема доле. Оп, готово. Атракционал циркус за сите вас. Тука е. Ваш е! Ама тука е. Ваш е! Циркус, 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 циркус. Како, а? Како? Па како сега? За почеток не е лошо. А, знаеш ли нешто друго? Знаеш ли? Знам да свирам на труба. Зна свира труба? Ајде, покажи, свира труба. Почитувани публикуме, за прв и последен пат во вашиот град свирање труба. Ало, маестро, седи овде и свира. Благодарам. А, нема проблем. Еј, ало, зашто падаш? Види, седи со овде вака и свираш. Ајде, седи, може. Може? Може? Да. Опа, може, маестро, свирај. Абе, зашто падаш, бе? Седи вака, може, свираш. Да. Добро, бе. Ајде, бе, свирај, седи, не гледај, може. А. Каде? Те видов. Ова е врв на непослушност. Непослушност и неснојливост. Ај! Па, јој! Зошто ме тепа? Зошто ме клоцат? Правам се што ќе наредите. Зошто, Цимолка, што мора да биде така? Еј! Дојди ваму. Дојди овде. Гледај таму горе. Па гледај овде доле. Што е ово овде доле? Гледај горе, па доле. Ај! Слушај, слушај. Можеш ово. Види ово. Кој? Види ово. Ово овде. Оп, оп. Штрак. Е? Видиш? Можеш? Е, ово слабо. А, не. Сега ова дебело. Е, види ово. Оп! Кр, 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 кр. Е, можеш? Можеш? А? Да проба. Пробај. Браво! Браво! Браво, може! Браво! Зошто ме тепаат, бе? Зошто ме клоцаат? Слушај, ако сакаш да учиш за клоун, мораш да ја совладаш основата. Што? А тоа се потргнување на столици, Добро. Удирање на шамари и клоцање. Треба да му дадеме име. Па веќе го има, Цимолко. Е, нека биде Цимолко. За почеток тоа е сосема доволно. Значи, сега сме вистински пријатели, Цимолко. Јас сум Изабела, Анабела, Габриела, Дела, Семедела, Лулу, Пепе, Мици, Бум Бум, Анастасија, Фру Фру, Кунугунда, Емилијана, де Гремилини, Урцети, Стојне, Трајанче, Перса, Дела Севда, сестра. И јас сум Арчибалд Билбокует и син Валентин Порто, Роза Калибанде Пиран, Дарио Пипо, Моис Морис Фотит, Сречко Данаиле, Дон Малволио, Видра Мисаиле, Стојмир Дела Трпе брат. Јас сум Ил Честер Бенволио Рик Чопе Крхум Порто Брок Беби Тонио Барио Сречнио Пиерино Карандеш Јерне де Марсеј, а се огласувам и на името Ламбе Силјан Софле де ла Сокре Спиро Јуниор Енсенјор. Маки, бе. Маки. Маки, бе. Маки. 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 Ендендину, саваракатину, саваракатика така, елем белем, буф, риф, траф, цуф. Ти си редар. Редар. Каков редар? Училишен, се разбира. Какво училиште? Од кај сега училиште? Зошто училиште? Затоа што доаѓа професорот. Леле, каков професор? Страшен професор. Строг, построг, најстрог. Лош, полош, најлош. Абе, каков професор, какво училиште? Па јас не одев во училиште, туку во циркус. Се разбира дека си во циркус, во циркуско училиште. Ама јас не сакам да одам повеќе на училиште. Јас побегнав од училиштето. Знаете што ми велеше учителката? Велеше: „Тебе не те бива за ништо друго освен за циркус.“ Јас дојдов. Добро, и така, трите лекции ги научи и... Кои три лекции? Еј, дојди да ти кажам. Три научив ја. Првата. Не, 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 молам те, молам. Втората. Не, те молам те. Третата. Училиште за клоунови. Почеток на часот. Ова е сепак училиште. Па се едно, училиште си е училиште. Слушај, Да. Без ука нема наука. Без наука нема тука. Знаеш ли ти што прави детето кога ќе наполни 7 години? Знаеш ли? Па поаѓа на училиште сега. Влегува во осмата година. Леле, доаѓа професорот! Леле. Леле, готов си, готов си, ќе настрадаш. Абе, кај до? Крисе. Готов си, печен си. Печен си. Ама не сакам да одам на училиште. Не, јас побегнав од училиштето. Не, не, таму учителката ми рече. Не, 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 за ништо друго. Мирно, мирно. Здраво! Здраво, здраво, здраво! Седи! Кој е одсутен, нека се јави? Никој! Одлично! Има ли некој прекуброен? Нема! Штета! Дали знаете кој е редар? Не знаете? Не е важно! Значи, можеме да почнеме со наставата. Каде застанавме? А? А, застанавме таму каде што не продолживме. Тишина! Ред, дисциплина и мир! Застанавме таму каде што завршивме, а воопшто не завршивме, бидејќи сѐ уште не сме ни почнале! Знам! Што знаеш? Знам дека ако завршиме кај што продолживме кога застанавме, никогаш нема да одиме понатаму. Ова што го кажа не е малоумно, Ова е слабоумно, слабоумно. Слабоумно, но смело. Тишина, тишина, ред, дисциплина и мир, почнуваме! И налево! Циркускиот шатор е огромен, зелен, на јарболи расплат, по просторот зелен, под него се така шарен свет, шарен свет се крие, се крие. Клоунови, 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 сме ние, тоа задоволство никој не го крие. Потпри се, допри се, сврти се, па трести, стани под застани со рацете плести. Циркускиот шатор е огромен, зелен, на јарболи расплат, по просторот зелен, под него се така шарен свет, шарен свет се крие, се крие. Клоунови, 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 сме ние, тоа задоволство никој не го крие. Потпри се, допри се, сврти се, па трести, стани под застани со рацете плести, плести. Да. Тишина, ред, дисциплина и мир. Почнуваме. Поглавје 31, страница 156, заглавје „Снимање на филм“. Супер! Тишина! Значи, почнуваме. Еден, Себастијан. Некој си Себастијан. Еве го Себастијан. Е, тој Себастијан се шета. Се шета, се шета, се шета и доаѓа до едно место каде што се снима што? Се снима граден кош. Каде што се снима филм, глупчо. Каде што се снима филм, глупчо. Да. Режисерот е многу очаен и нервозен, бидејќи главниот актер не му е дојден на снимањето. Го здогледува случајно. Случајно го здогледува кого? Себастијан, и го уфрла во? Во вода. Го уфрла во филмот, глупчо! Го уфрла во филмот, глупчо. Тишина! Ама е глупаво за ние. Без врска, без врска. Тишина, реков, ред и дисциплина и мир, почнуваме. Снимање на филм. Мешко. Мешко ќе биде, се разбира, режисерот. Да. Дади ќе биде, се разбира, мажот. Не. Мажот, ама џин. А сончето ќе биде, се разбира, жената. А Себастијан, бидејќи Себастијан... Маки. Себастијан! Себастијан сте вие. Јас? Да, не. Зошто? Не, не, не. Ама зошто? Затоа што денес повеќе нема да работам со вас. Зошто? Зошто? Затоа што професорот мора да биде строг. Мора да внимава на редот, дисциплината и на крајот на краиштата мора да дели што? Пакетчиња. А, како Дедо Мраз. Ај, вака е. Мора да дели оценки и казни. Ете, тоа е вистинската должност на еден професор. Да. И јасно? Јасно! Се разбира дека е јасно. Јасно! Тишина, ред, дисциплина и мир! Јасно! Јасно! Да. Значи, од денеска повеќе нема да вежбам со вас. Почнуваме. Значи, Себастијан го нема. Го има! Тишина, реков, го нема! Јас велам го има! Јас исто така, да се кладиме. Па добро, каде е? Под вас! Под мене? Под вас! Па под мене има вреќа. Токму така! Ама што токму така? Седите на вреќата? Ако е среќа, Од таа вреќа Како клопче несреќа. Ќе се појави сам вашиот клоун Себастијан. Што? Тој што го нема во вреќа седи. Како? По турски. Крсно нозе седи. А ако го нема? Но кога ви велиме дека е таму! Ама кој? Себастијан, отворете и погледнете. Ма, ако го нема? Го има, го има! Ама како го има? Невозможно! Не! Да! Да не ми продавате мачка во вреќа? Мјау! Невозможно. Од каде овој овде? А? Од надвор, од Од надвор. Е, во тој случај добре дојде. Да. Па било вистинско чудо. А не, не? Тоа е Цимолко, дела Себастијано Иги. А, Иги! Во тој случај многу ми е мило, ем драго. На Струга дуќан. На своето место, како што ти доликува. Почнуваме, значи, снимање на филм. Што? А нема, го нема. Го нема. А што да правиме сега? Ти си режисер, ти да кажеш. Ама јас велам дека треба да дојде точно кога се договоривме. Го нема, замена. Замена, треба да го замена. Кој ќе помине, него ќе го земе. Него, добро, само треба да личи на на Валентино, точно. Одлично, одлично. Еве го. Ти си, роден си, роден си. Како се викаш? Себастијан, те знаеме, добро? Ќе го играш Валентино и снимаме филм. И јас Треба да влезеш. Ти си љубов. Чекај, треба да влезеш низ вратата. Низ вратата, низ оваа врата. Внимавај, ова е камерата. Да, чекај, ова е сакаш? Да, да, ова е камерата, ова е блендата. Треба да имаш однос кон камерата. Однос кон камерата. Дојди вамо, сега јас да ти објаснам. Значи, ова е твојата сакана. Таа е во харемот. Ти доаѓаш и страсно се сакате. Јасно? Јасно. Може, шминка? Готово. Готово. Тон? Нема. Нема. Светло? Пали! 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 Маки, маки, сто маки надвор. Може, камера, секретарка. Ајде! Акција! Кадар први, прв пат. Стоп! Не чини, не чини. Ти си добар, добар, не е добар, он е одличен, супер, одличен, одличен. Мали не чини, Себастијан. Ти си супер, ти си супер, добро. Брзо, брзо, вода, чаша, добро. Добро, може, може. Види, слушај. Влегуваш низ вратата. Низ врата треба да влезеш, низ врата. Ова е камерата. Ова е камерата. Однос кон камерата. И слушај ме вамо. Треба да сакаш. Знаеш ли да сакаш? Не, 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 не. А, ово, не, треба да ја сакаш неа. Треба да страсно да ја сакаш, види. Ја сакаш, ја гледаш право во очи. Право во очи. Дај ми ги очите. Значи, ја гледаш право во очи, кај ти се очите, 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 вамо. Очите, очите, вамо, кај ја, оп, се вкочани, секретарка! Леле, ревмата. Ха, може, снимање. Шминка, шминка. Тон. Нема. Нема тон, пак нема тон. Светло. Пали! Пали! Маки, сто маки надвор. Камера, секретарка, акција. Ајде. Кадар први, втор пат. Стоп, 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 стоп. Не чини, не чини. Ау! Ти си супер, ти си супер, ти си одличен, ти си супер. Добре, супер си ти. Момчето, момчето, Себастијан, слушај. Слушај. Па слушај, кај ти е главата? Чекај, чекај. Главата, отвори го. Па знаеш ли ти да сакаш? Треба да влезеш низ вратата. Низ вратата, сто пати. Ова е камерата. Тој те тепа, нели? Однос кон камерата, блендата. Слушај, тој те тепа. Ајде. Е, сега. Така е, браво. Одлично! Само не. Ама не мене, не мене, слушај, слушај, може? Може. Шминка! Готово! Готово! Тон! Нема! Нема светло! Пали! Пали! Маки! Маки, сто маки! Камера! Тргна! Секретарка! Ајде! Може, акција! Кадар први, трет пат. публикуме. Вечерас први пут пред вами познати дресер Имре Ештерхази со свои животини. Почитувани публикуме, невиđена дресура на мајмун Бобо. Мајмун Бобо! Мајмун Бобо, оп, оп, опа! Симпатичан шимпанза од Јужна Африка. На место, мајмун Бобо! Браво, Бобо! Значи, почитувани публикуме, мајмун Бобо. Идемо даље, почитувани публикуме. Пудлица Мици! Пудлица Мици! Оп! Оп, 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 оп! Опа! Браво, Мици! Пудлица Мици, почитувани публикуме, од позната аристократска фамилија Негримилини Јурцети. Пудлица Мици, почитувани публикуме. Даље, мечка Божана, мечка Божана. Ајде, Божана! Браво, Божана, браво! Оригинална циганска мечка, почитувани публикуме. Оригинална циганска мечка за врућа крв. Опа, Божана, браво, браво! Единствена мечка која во... Божана, Божана, ајде, оп, оп, Божана. Оп, Божана, на своето место, Божана. Божана, Божана. Ес, ес. Браво, Божана. И на крају, почитувани публикуме, на крају пингвин Пико! Пингвин Пико! Единствени пингвин на свету, жонглер, почитувани публикуме. Ајде, Пико! Сазна, Пико! Ајде, хоп, хоп, хоп! Браво, браво, Пико! На свое место, на свое место. Браво, Пико! А сада, мало внимание, почитувани публикуме. Сви ови животини вечерас први пут пред вами со свои атракции. Мајмун Бобо! Мајмун Бобо! Оп, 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 Бобо! Ајде, Бобо! Опа! Си било еднаш едно момче и си имало два бели гулаби во срцето. Време чекале да полетаат. Дошол ден, гулабите ги растресле крилјата и летнале, летнале право кон сонцето. Момчето беше си зело еден железен став, беше си ставило малку лебец во торбата и си пошло на пат да ги бара. Одело, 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 и еве ми ти го сретило сонцето. Ој ти, мило прекрасно сонце, али ги виде моите два бели гулаби. Долг пат изодев, гулабите не ги најдов. Еј, види бре, момче, порно е да и опиташ облаците. Чунки коа облак да е едни пати распнат пред мене, колку силно и да греам, не можам да и пробијам. Деј ги ди вие широки облаци, али сте и виделе моите два бели гулаби? Арно бре, момче, туку ене го ветрот, кој ќе дувни, не се знај кој кај да фати. Тој најарно ќе ти кажи за твоите гулаби. Добро утро, ветре. Али си и видел моите два бели гулаби? Еј, гиди бре, момче, лели бараш, ќе и најдиш. Појди си дома, можеби гулабите таму да те чекаат. Кога се вратило момчето дома, гледа, едно момиче ги држи в раце неговите два бели гулаби. Момчето си разбрало оти гулабите биле тука, ама дека никогаш не ќе и најдел ако толкуа не и барал.